život. Секој ден е полн со можности да станете уште подобри. Затоа ние во Крка развиваме висококвалитетни, безбедни и ефикасни производи и не правиме компромиси во овој поглед. Континуирано инвестираме во истражување и развој, до несовремена технологија, опрема и процеси, до иновации кои ги вклучуваме во сите наши процеси. Посветени сме на лабораториски тестирање и анализи кои обезбедуваат сеопфатна контрола на квалитетот, на клинички истражувања кои ги подобруваат можностите за третман и придонесуваат за севкупен напредок на медицината, и на нашиот тим на експерти кои се посветени на работата и пациентите. Во Крка се спроведуваат сите фази на развој и производство, од активна фармацевска компонента до готов производ. Се грижиме до вас да стигнат квалитетни, безбедни и ефикасни лекови. Ви помагаме да живеете здрав живот.